Во најпространата урбана заедница во Штип, Славчо Стојменски, дел од жителите не се чувствуваат безбедно, посебно во реоните со мешан етнички состав, чести се кражбите и нападите. Над 60 граѓани доставиле петиција до секторот за внатрешни работи во Штип. Полицијата работи на расчистување на инцидентите, лоцирани се и дел од сторителите, но во насока на превенција, на идни вакви случувања, на терен излезе секторот за превенција при СВР Штип. Денешното свикување со одалната група на граѓани на Обштина Штип и Обштината Карвенци е со цел по пријавена предходна преставка од група на граѓани од урбаната заедница Славчо Стојменски, поточно од улиците Радански пат и Косовска, кои се осеќале небезбедно во нивната средина. По нивната пријава дека истите не се осеќаат во нивната средина како безбедни, ние како Одсек за превенција во координација со полициската станица од општа надлежно Штип и претседателот на советодавната група на граѓани на општа Штип. Бројните кражби и физички напади во средините со мешан етнички состав мора да се превенираат со цел да се подигне нивото на безбедност за сите во урбаната заедница Славчо Стојменски во Штип, заседаваше советодавната група на граѓани. Околу 64 представници на семејства од Штип се произнесуваат дека се предмет на постојани континуирани грабежи од страна на три малолетни лица од ромскиот етникум. Советодавната граѓанска група на Штип вчера вечер работеше во редуциран состав. На седницата не присуствуваа голем дел од членовите, представници од институциите, но и очекуваните граѓани, потпишани во петицијата до СВР Штип.